Денеска е историски ден. Ден кој што го очекувавме. Целата моја генерација, па и генерациите пред мене. Денеска затвараме едно поглавје од обштествениот и државниот развој на Република Македонија и почнуваме ново. И апсолутно веќе станува процесот неповратен и за НАТО, и за Европската Унија. Тоа се комплементарни процеси каде ушто условите се речиси исти за членство. А направивме многу во овој период. И во делот на реформите преку планот 369, и во делот на решавање на политичките, сензитивните политички прашања. Така да денеска се отвара иднината за Република Македонија и во делот на НАТО, и во делот на ЕУ, меѓутоа особено за перспективите што овие две организации ги нудат во смисла на стабилност, во смисла на сигурност, во смисла на странски инвестиции, во смисла на нови работни места, на подобар животен стандард, за останување на младите овде, за поквалитетно образование, за поквалитетно здравство. Не претерувам ако кажам дека денеска се дели историјата на Македонија до сега и од сега панатаму. Гледам светло од сега панатаму за државата и за граѓаните. Рамката за реформи ние ја поставивме уште со планот 369. Тогаш ги донесовме стратегии, ги утврдувавме приоритетите, ги донесовме стратегиите, ги подготвувавме акционите, планови со временски календар за усвојување на тие. И сега почнува имплементација на тој процес. Нормално ќе претходи скрининг. Скринингот значи утврдување кои се одредниците кои што треба да ги постигнеме и до каде сме ние во моментот за да го процениме просторот што треба да го исполниме со реформи и мерки. Откако ќе го констатираме прецизно тој простор кој што треба да се имплементира и исполни, веќе почнуваме со процес на имплементација. Така да ќе биде сега еден динамичен период, многу работа, многу луѓе ќе треба да бидат ангажирани. Ова не е процес кој што е ексклузивна обврска на владата. Веќе од денеска сите граѓани треба да се мобилизираат. Веќе таа енергија ќе ги мобилизира сама по себе, и граѓаните, сите обштествени слоеви, за да се стават во функција на иднината што од денеска веќе ја гледаме и ја создаваме.